14 годишно дете е најмладиот пациент кој за новогодишната ноќ во алкохолизирана состојба завршил на токсикологија. Дежурните лекари примиле 29 лица кои претерале со пиењето за време на прославата. Сите се лесни случаи и по неколку часа на клиниката ги пуштиле дома. За среќа оваа година немаме значи предозирани со психотропни субстанции, сопака не е случај на кома. Сите пациенти после неколку часовен престој и третман на клиниката се пуштени дома. На ургентниот центар се прегледани 105 пациенти. 13 од нив завршиле во хирушките клиники. Во ургентниот хирушки центар беа прегледани 105 пациенти, од кои 13 се пријави во хирушките клиники, 6 се повредени од сообраќајни несгоди, тројца пациенти се повредени од пиротехнички направи и еден пациент е претвален од градската општа болница 8 септември со повреди од остар предмет. Лекарите апелираат до граѓаните да внимаваат со внесна храна и да не саднуваат зад волан под дејство на алкохол. Тие вчера, за разлика од претходните години, велат дека имале релативно мирна ноќ за работа.